Подајушися Тебе, Господи, троическо јавися поклонение. Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И Дух во вид не голубине извествоваше словесе утврждение. Јављај се, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Во Јордание клишајушися Тебе, Господи, троическо јавися поклонение. Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. И Дух во вид не голубине извествоваше словесе утврждение. Јављај се, Христе Боже, и мир просвештеј, слава Тебе. Во Јордание клишајушися Тебе, Господи, троическо јавися поклонение. Родителе Бога, свидетелствоваше Тебе, возљубленога Тя Сина именуја. На Тебе слегуваше, од Него благ просветли ни битале, слава Му на Бога, Кој е во Троице, слава Отцу и Сину и Светому Духу, и нине и присно и во веки веков. Амин. Христе Боже наш, Ти си го осветил Јорданските води и си ја стражил силата гревна, си ги преклони дланките пред Јована Претеча, и родот човечки си го спасил од злата. Затоа Те молиме, спаси ги душите наши. Откако се покри со Јорданските води, Ти кој што преславно се свето јавување, сите го прославуваме. Пак и пак на Господа се помолиме. Господи, помилуј. Спаси, спаси. Господи. Наши Тебе Ти припаѓа секоја слава, чест и поклонение, на Отца и Сина и Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Благословен е нашиот Бог постојано, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Да прими крштение дар Божи, од Претечевата рака, заради нашите гревови, човеколюбце. Тело во свидетелство ваше Тебе, возљубленого Тя Сина именуја. И Дух во вид голубине извествоваше словесо утврдение. Јављај се, Христе Боже, и мир просвештај, слава Ти. Мир на сите вас. И духови твоему. Прогимен глас трети. Господи, моја светлина и мој спасение, од кого ќе се бојам? Господ е сила на мојот живот, од кого ќе се плашам? Премудро. Послание на светиот апостол Павле до Коринтијаните ќе се чита. Да слушаме. Браќа, не сакам да не знаете дека татковците наши сите. Господи, помилуј. А да биде сатаната скоро не се наподнаеште, носи да биде разорна секоја лукава намера, противна насочена, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да ни избави Господ Бог од секој напад и искушение на противникот, да не направи достојни заведените блага на Господа, да се помолиме. Господи, помилуј. Господ Бог да испрати благословување Јорданови, да ги остави води на Господа, да се помолиме. Господи, помилуј. Да биде оваа вода дар за осветување, избавување од гревовите, за исцеление на душата и телото и секоја особена полза, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да се покаже како прогнување на секој напад од видливи и невидливи непријатели, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За осветување на домовите на оние што црпат и земат од неа, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. За да биде за очистување на душите и телата и сите кои што со вера црпат од неа и се причестуваат, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Да се удостоиме да бидеме осветени преку причестувањето од овие води, невидливото јавување на Светиот Дух, да се помолиме на Господа. Господи, помилуј. Не спаси, помилуј, запази не со Твојата благодат. Господи, помилуј. Дар за осветување, за ослободување од гревовите, за исцеление од болка, да биде убиствена за бесовите, непристапна за противничките сили, исполнета со ангелска сила по сите кои црпат и се причестуваат од неа, да имаат за очистување на душата и телото, за исцеление од болка, за осветување на домовите, за секоја особена полза, зашто си Бог наш кој со вода и со Дух си ја обнови светината од грев наша природа. Ти си нашиот Бог кој си во води го потопи гревот за времето на Ное. Ти си нашиот Бог кој преку Мојсија го преведе еврејскиот народ низ морето и го ослободи од фараоновото ропство. Ти си нашиот Бог кој го раскрши каменот во пустињата и потекоа води, потоците се наводнија и ги наште твоите жедни луѓе. Сами сега, Владико, освети оваа вода со твојот свет Дух. Сами сега, Владико, освети оваа вода со твојот свет Дух. Сами сега, Владико, освети оваа вода со твојот свет Дух. И дај на тие што се добираат до неа или се причестуваат, си имаат со неа осветување, здравје, очистување и благословување. Спаси ги, Господи, помилуј сите благочестиви христијани кои овде присуствуваат и се молат, запази ги под твојот покрив, во мир покори им секов непријател и противник, дај им сѐ што просат за спасение, живот вечен, да се прослави од стихиите, луѓето и ангелите, видливи и невидливи, Твоето пресвето име на Отецот, Синот, Светиот Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Мир на сите. И духови Твоему. Главите ваши преклонете ги пред Господа. Тебе, Господи. Наклони го, Господи, Твоето ви послушание, Ти кој си благоволил да се крстиш во Јордан и си благословил водите, благослови ги сите нас што со наведнати глави означуваме слика на покорност и удостои не преку причестувањето од таа вода да се исполниме со Твоето осветување, а тоа да ни биде, Господи, здравје на душата и телото. Зашто Ти си нашето осветување, Тебе слава Ти вознесуваме. Благодарност и поклонение со Твоето свето, блажен Твој Дух, сега и секогаш и во вечни векови. Амин. Кога се крштаваше Ти, Господи, во Јордан, се покажа поклонението на Светата Троица, зашто гласот на родителот и на Отецот сведочеше. Именувајќи Те возљубен Син и духовитна голуб, го потврдуваше. Христе Боже, кој се јави и светот си го просвети. Слава Ти. Елајте крпчки, деко иде. Ја, изведа. 50 франка. Браво. Име и презиме? Никола Јанков. Да, колку години беше тоа? 15. Дали прв пат учествуваш? Не, втор пат. И дали до сега си го фатил крст? Не, ова ми е прв. Што очекуваш? Здравје, среќа, љубов, сѐ најдобро. Фала ти.